Dobar dan! Dobro večer. Dobar dan! Ja sam Miloš Vuleta, ovo je Dime iz Hardface-a, bend iz Makedonije, Ohrid, lično moj jedan od omiljenih gradova iz Makedonije i imamo intervju sa njim. Dime, možeš mi kažeš odakle je Hardface nastao, odnosno koje godine, i da li je prvo ime benda bilo Hardface ili ste pre toga imali neko, znaš, prethodno ime od toga pa ste se razvili? Ćao Miloš, brate. Zdravo, ja sam Dime Hardface. Hardface započna 2004. Januar 2004. Првото име беше, да, Hardface. Го даде еден член кој што сега не е веќе во бендот. Дечко да беше кум. Сакаме да биде кратко, онака име лесно запамтливо. Hardface, онака супер ни се свигаше и остана Hardface. Да. Šta vam se prišli da pravite tekstove i muziku? Ќе ти одговорам кратко и јасно. Секојдневниот живот. Значи, ние сме Балканци. Јас, ти, сите наши блиски луѓе, горе-долу живееме, знаеме сите како. Znači, situacija u Makedoniji. Реално, ситуацијата на Балканот во светот. Jesu tvoji tekstovi, rekao bi, tvoji najbolji tekstovi, tvoji lični tekstovi, su najbolji iz ličnog iskustva? Се што ние воопшто пишуваме е од лично искуство, некоја лична случка, дешавка или нешто што се стварно десило во нашиот личен живот. Imate autentičan zvuk, mešavina old school i new school hardcore metal. Da li je to zvuk koji ste počeli od početka ili ste ga razvili tokom vremena? Не. Hardface почна како екипа другари која што слушаше хардкор панк музика. Ние се уште слушаме хардкор панк музика. И тоа беше некоја насока во која што трнавме како бенд на почетокот, но со текот на времето се менуваат членови, се менуваше нашиот поглед, нашите влијанија кон музиката. Би рекол дека е, да, некој микс од хардкор панк. Kad ste počinjali, kad ste prva proba ili druga proba, koji ste bili žanr? Неки New York hardcore, неки така... 25 to Life, Madball. Да, рецимо така нешто. Kasnije je bilo new school. После беше се пометализирано и пометализирано. Pored hardcore metal scene, da li pratiš alternativnu scenu? Искрено пратам. Слушам многу рок, слушам многу хип-хоп. Се разбира, слушам панк рок. Тоа ми е од дете. Koji ti je omiljeni bend u tome svemu? Пораснав со Bad Religion. Пораснав со NoFX, Offspring. Hip-hop? Хип-хоп, моментално слушам Yellow Wolf, Game. Слушам Eminem. Eminem ми е врвот. Je bi pravio svoj hip-hop solo album? Во моментов не, ама ево, не знам колку луѓе то знаат, јас имам 3-4 хип-хоп песни веќе снимано. Ej, Да. Hardface hip-hop? Не гараме хип-хоп, имам, Dime hip-hop. да. Hoćeš da izdaš to? Нема, тоа е само за... Го има некаде во YouTube. Една од песните е веќе и издадена. Гости сме на друг албум на хип-хоп период. Super, super. Нашиот град. Hip-hop sa gitarama ili hip-hop kao matrica? Као класичен хип-хоп. Ti praviš pesmu ili? Не, јас само гостувам, рапувам. Јас обожавам хип-хоп. Hardface je mnogo aktivan bend. Imate mnogo svirka, mnogo koncerta, turneje za sebe. Koliko je teško da bend sa Balkana, iz Makedonije, organizuje sebi tu mogućnost da svira toliko kao što vi svirate? Тешко е. Би рекол дека ние сите правиме на голема жртва. Тешко е пошто ние
реално не живееме од оваа музика, не заработуваме од оваа музика. Тешко е пошто секој од нас работи, друга работа. И секој слободен викенд, секој слободен сите денови од одмор, ние ги користиме за бендот. Тоа е таа жртва што голем, скоро сите, да наречам сите балкански бендови ја прават таа жртва. Едноставно све што е приватно ти жртвуваш и го вложуваш во твојот бенд. Мислиш да е таа жртва да одиш да свираш, да покажеш какав си бенд, какав имаш став, šta imaš da kažeš ljudima, inače generalno, kao bend, misliš da je to vredno? За нас е вредно. Значи, за нас е 100% вредно. Ние го сакаме ова што го правиме, затоа и го правиме нормално. Пошто реално ако не го сакаш, нема да ја правиш таа жртва, нема да влагаш 100% во ова што го правиш. Реално, се што има, цело слободно време го вложуваме во Hardfest, во ништо друго. И јас сите што сме во бендот моментално. Ja znam da ste vi new school, old school, hardcore metal. Međutim, vas ljudi dekrali su kao manastirski black metal. Možeš da mi kažeš šta je to manastirski black metal? Тоа е наш стил. Значи, тоа е ствари една заебанција. Наши другари овде од Србија, од Белград, окарактерисали се нама као манастирски блек метал. Ние сме од Охрид. Охрид е стар град, антички град, во кој што моментално има 365 цркви и манастири. Значи, за секој ден по една црква е манастир. И оттаму е на манастирски блек метал. Znači, vi kada smišljate pesmu, vi prvo slušate neku misu ili šta znam. Ние одиме во црква од Сабајле во неделом. И Hoće da kažeš da je glavna inspiracija za bend crkvena misa, pa onda black metal. Immortal, Dimmu Borgir. Точно. Значи, одиме во црква и после црква одиме на проба и така започнеме процесот на творење на нашите песни. Ako ste manastirski black metal, jeste nekad svirali u crkvi, na nekom venčanju? Не сме, тоа не е во план, здравие во иднина. Je bi svirao na nekom venčanju? 100%, значи, тоа ни е, да не речеме, едно од неостварените желби. Значи, да свириме во црква, на венчање, некој пријател, другар. Bi ste radili turneju gde samo se svira na venčanju u crkvi, u manastiru? Да, 100% да, значи, гарантирам. U Americi, ako nisi platio vesti, je proglašeno da je legalizovano brak između dva muškarca. Jesi znao za to? Da li bi iskoristio tu priliku da odeš u Ameriku, da spoznaš muškarca svog života i da se udrž za njega? Не. Искрено не. Ako je neki muškarac koji je toliko tebe fascinirao, više nego bilo koja devojka u životu, je li pristao? Možda, nikad se ne zna. Do sada se nije desilo. Neki zgodnjiha momak, Da, kao ti. da. Sada, mi nismo u Americi, ali to ne znači da ja ne mogu tebe da pitam. Da li bi se ti udao za mene? Da. Time, ja sam mislio da... Stani. Ja sam mislio da si ti tvrd orah i za muškarce i za žene. Znači, samo mi potvrdi još jedan put. Bi se ti udao za mene i živeo samo do kraja života u zlu i u dobru do same smrti? Da. Kraj. Pa već se završi intervju.
Hardface от Охрид, Македонија.